Денешната тема е како да ги препознаете вистинските од лажните пријатели. Како да препознаеме некој кој што ќе не изневери, како да препознаеме некој кој што ќе не предаде. Ако не е лесно да се препознае, дечки, ќе ви кажам се што знам на оваа тема. И нема да зборам само за тема, например, знаете, предавство во врски или така натаму, не се однесува на тоа, или не само на тоа. Денешната тема е на интересна тема е, дали можеме да видиме дали некој ќе не изневери. Ќе кажеме на работа за на почеток, сум размислил на оваа тема. Мислам дека луѓето пред да изневерат други луѓе се изневеруваат себе си преди се, зашто ние сме се. Нели, ако некој не изневари нас, пред се изневерува себе си, поради тоа што тој е дел од нас. Ајде да не навлезам во преголема филозофија на оваа тема, но вистина е така, ако размислиме љубовта кон човештвото, љубовта кон другите луѓе, без разлика колку има оправдание некој човекот кој што ќе направи, кој што ќе не изневери како пријател, секојаш има причина да го направи тоа. Ете, никој човек нема да изневери некого како пријател или, не знам, дечкото изневерил девојката, девојката го изневерила момчето. Секојаш ќе има причина за тоа. Ќе се најде некој објаснување, ќе се најде секогаш нешто кој што ќе го оправда чинот, кој што у суштина е вознемирувачки чин. Зошто е вознемирувачки чин? Поради тоа што ние сме се. Ние сме другите луѓе, ние сме околината. Тоа е точка на гледиште, така, зависно како ја гледаме, како го гледаме животот. Можам да се гледам дека јас сум ја и другите се други и не ми е гајле за нив и битен е мојот опстанок, но така ќе имаме проблематичен живот, но ако почнеме да ги размислуваме работите, окей, јас сум моите пријатели, јас сум мојата фамилија, јас сум мојата не знам, дури и физичкиот свет околу мене, така, дури и живиот свет генерално. Ако речеме дека ние сме се останато, кој што постои на овој свет, ние ќе се грижиме за другиот човек исто колку што се грижиме за нас. Луѓето почнуваат да прават предавство кога ќе дојдат до идеја дека они се дистанцирани од нешто што е друго. Кого човекот изневерува некој кој што он не е поврзан со него. Но за да не е поврзан со него, треба да нема одговорност за тој човек, и кога не одговорноста не поврзува со другите луѓе. Ете, ако сакаме, со кои сме поврзани најмногу? Со тие кои што имаме најмногу одговорност. И од кого најмногу не боли предавството, тој кој што имал најмногу одговорност за нас, или ние сме имале најмногу одговорност за него. Значи, ние сме се вложиле во тој човек, сме се вложиле во таа врска, сме се вложиле во тоа пријателство, сме се вложиле на работното место и ќе имате некој кој што ќе ти изневери. И секако дека тоа боли, поради тоа што ние имаме одговорност за околината и очекуваме одговорност да има околината за нас. Но гледайте, интересен е феноменот да човекот полека во текот на живењето се оддалечува од различните сфери и не сака да бива одговорен за тие сфери. Не сака више да е одговорен за својата група, не сака да е одговорен за својата фамилија. Он станува изолирана единка. Он е он. И кога ќе стане он, не е важно веќе дал ќе изневери или ќе повреди некого, затоа што он е дистанциран, он е сепериран од остатокот на неговиот живот, и тука е затапеноста на човекот. Гледате, тука е несвесноста на човекот, затоа што неверството у суштина е несвесност. Ајде така да го дефинираме. Зошто е несвесност? Поради тоа што човекот нема свесност за емоциите на другите луѓе, за што се очекува од него, за контактот со другите луѓе. Кога другите луѓе ни значат, човекот нема да направи неверство на околината. Нема да направи неверство на некој кој што околу него. Кога човекот ќе направи неверство, кога до толку многу ќе се сепарира од одговорноста
од другиот човек, да не му е важно дал некого ќе повреди или нема да повреди. Мислам, се уште му е важно и се уште го чувствува тоа. Гледате, ако го чувствува, има надеж за тој човек, но ако не чувствува, тогаш човекот дефинитивно оди во насока која што станува нечовечна. Кога некој повредува и нема воопшто грижа на совест дека повредил или дека некого изневерил или дека некого едноставно не го одржал својот стандард до највисоко ниво. Гледате, нема зошто да му е тоа важно. Ама за кој човек не е важно дал некого ќе повреди, дал некого ќе изневери, за тој човек кој што ја повлекол одговорноста од околината. Кога човекот ќе ја повлече одговорноста од околината, го повлекува животот од околината, поради тоа што ние сме се. Гледате, колку повеќе сме се, толку повеќе сме живот, толку повеќе големи битија сме. Душата експандира, душата се шири или се собира. Врз база на што? Врз база на одговорноста за околината. Колку повеќе имаме одговорност за околината, колку повеќе сме вклучени во животот, а како се вклучуваме во животот? Преку одговорноста се вклучуваме. Фактички, преку неодговорноста се исклучуваме од околината. Секоја неодговорност не исклучува од околината. Кога некој човек ќе направи неодговорни постапки, затоа што е како битие добар, има многу убави објаснувања за ова, баш од истиот филозоф Хабарт, но нема да навлагам сега во цитирање, зашто кидам на конкретна поента, која што е од него, како да ги препознаеме луѓето на многу побрз начин, но сакам да дадам малку вовет во се тоа, затоа што имам замисла како да го објаснам се тоа кој што ми е во мојот ум. А тоа е дека колку човекот се оддалечува од одговорноста, колку повеќе прави штетни постапки на околината, штетните постапки или неодговорните постапки го оддалечуваат него од околината, нормално, поради тоа што не е одговорен за тоа нешто. И тој човек не продолжува понатаму да живее, тој човек станува изолиран, станува повлечен, станува критичар, станува некој кој што секогаш ќе гледа нешто негативно во околината и во светот, поради тоа што не е дел од тоа. Гледате, луѓето критикуваат најлесно други луѓе со кои што ни не се поврзани. Гледате, зошто? Затоа што немаат лична заложба у нештото. Не сме се вложиле во околината, не сме дале добрина на околината, не сме дале дел од нашата позитивна енергија за луѓето околу нас и поради тоа не ни значи тоа нешто, и кога нештото не ни значи, можеме да го гледаме оддалеку и немаме толку многу емоција за околината. Ама за кого имаме емоција и како можеме да ја зголемиме емоцијата, впрочем? Преку одговорноста за луѓето околу нас. Колку повеќе имаме одговорност за луѓето околу нас, за сите околу нас, толку повеќе емоција позитивна ќе имаме. Колку повеќе сме повлечени од околината, колку помалку сме одговорни од околината, толку помалку емоција ќе имаме. Колку повеќе сме вклучени во играта на животот, толку ќе ни биде поубаво. Колку сме повеќе повлечени од играта на животот, полошо ќе ни биде. Затоа што душата се шири и душата се собира пропорционално на одговорноста и големината на игра која што човекот ја игра во неговиот живот. А во неговиот живот ги има сите овие работи за кои што зборувам. Ќе имам посебна тема на 8 сегменти од животот, има многу објаснато. Хабар дека ние сме у суштина на некој начин 8 сегменти, 8 работи кои што ги имаме во нас. Ама нема да навлезам во тој дел вечерва. Само сакам да дадам како почетен вовет во оваа тема е дека кога работите не ни се веќе важни, тогаш човекот многу полесно ќе разочара некој друг. Затоа што не е важно. Ме разбирате? Кога е важно? Важно е кога човекот игра, кога човекот се труди, кога човекот се вложува, кога човекот се залага, кога човекот едноставно креира, кога гради, тогаш е важно. И кога прекинува да гради, кога прекинува да му е важно, тој се повлекува и едноставно се наоѓа оправданија во тој просторот на кој што колку повеќе човекот е повлечен од животот, има толку повеќе оправданија. И искрено да ви кажам, толку повеќе чудни мисли има. Затоа што гледате луѓето кои што се посветени на околината, луѓето кои што се даваат на околината, кои што даваат љубов, кои што даваат позитивна енергија на околината, имаат многу поразумни мисли, отколку тој кој што е повлечен
од сето тоа. Зошто? Поради тоа што неговата повлеченост предизвикува да има чудни игри со сам себе и чудни игри на тема луѓе, битија, работа и така натаму, затоа што е повлечен од неа. И колку повеќе е повлечен од тоа нешто, повеќе негативни мисли ќе има на таа тема. Колку повеќе он се заложува за работното место, колку повеќе се труди во бракот, помалку има негативни мисли. Кога ќе има многу негативни мисли, се седи дома, дреме, нема што да прави, едноставно е повлечен од сето тоа и одма му почнува чудни мисли. Затоа што не е впуштен со мислите да креира одговорност во сегментите на животот околу него. Но луѓето во текот на животот се повлекуваат. Како се повлекуваме? Се повлекуваме на тој начин што не препознаваме дека грешиме и не ги коригираме нашите грешки. Колку повеќе човекот ќе препознае дека сгрешил во некоја насока и колку повеќе ја коригира грешката, толку повеќе ќе сака да посегнува на убав начин. Не ако човекот направи грешка и ако човекот не сака да се коригира за грешката која што ја направил, човекот ќе наоѓе оправданија и полека ќе се повлекува. Има убав текст од Хабар на таа тема дека во суштина одговорноста и ќе направи повлекување. Зошто? Поради тоа што греши на сегментите на луѓето околу нив. Но ако човекот увиди дека сгрешил, ако увиди дека има начин на корекција, дека сваќа каде ја утнала работата, тој ќе продолжи да посегнува, затоа што секоја корекција на секој човек, таа корекција која што тој ќе си ја направи на сам себе, го става во позиција на одговорност. И кога човекот ќе дојде во позиција на увидување и кога ќе, затоа што гледате, одговорноста не може да дојде без да има увид во грешката. Одговорноста и свесноста идат рака под рака. И колку повеќе човекот не увидува дека греши, он повеќе ќе ја прави грешката поради тоа што на некој начин не е свесен за сето тоа. Колку повеќе ќе ја увиди грешката, толку повеќе има шанси да ја коригира, и кога ќе ја увиди грешката и ќе ја коригира, тој ќе сака да посегнува и понатаму во животот. Но имате луѓе кои што ќе се зинатат, имате луѓе кои што мора да бидат во право, имаат луѓе кои што имаат огромно его, имате многу суетни луѓе кои што едноставно се секогаш тие во право и она што се случува, никогаш не ја коригираат грешката, затоа што никогаш не ја увидуваат грешката и полека се повлекуваат од животот и не станува важно нивните постапки во однос на другите луѓе какви се. Видите, човекот ја губи своето влијание, ја губи својата иницијатива, губи својот углед, ги губи пријателите, поради тоа што ќе изгуби одговорноста. Одговорноста значи посегаме за да помогнеме на нештото да процвета, нештото да биде. Ние сакаме живот, ние сме све. И кога човекот посегнува да направи се околу него подобро, тој се грижи за другите сегменти како да е негово, а е негово, в суштина е негово, не како да е негово, тоа е мој начин на објаснување, поради тоа што ние сме научени дека ние сме ние, јас сум Жарко и сега вие сте друг сегмент, вие не сте друг сегмент, вие сте јас сум вие. И у суштина нашата корелација и нашето помагање е таа која што ја прави оваа динамика на убави коментари, на мои убави чувства за вас и ваши убави чувства за мене, затоа што јас сум вие, вие сте јас. И колку убаво ќе биде ако човекот тоа го разбере, дека ние сме се, поради тоа што ако човекот рече јас сум јас како индивидуа, и јас сакам да опстанам како индивидуа, и јас сакам да успеам како индивидуа и не ми е многу гајле дал друг ќе успе или не, тогаш гледате што се случува. Човекот доаѓа да биде во надпревар со другите сегменти од неговиот живот кој што е фактички самиот тој. И човекот почнува да се надпреварува со кого? Почнува да се надпреварува со своите пријатели, почнува да се надпреварува со својата фамилија, почнува да се надпреварува братот со сестрата, почнува две другарки да се надпреваруваат, почнува двајца пријатели да се надпреваруваат поради тоа што не сваќаат дека они се заедно. Не сваќаат дека се во истата игра на животот и дека не сваќаат дека поентата на секој човечко битие не е само да си помогне лично на себе како некоја единка, туку он е се, и дека он е живот, и дека во тој сегмент на тоа дека тој е живот,
Тој е живот и треба да го помогне животот. Животот мора да обстане како резултат на неговото постоење. Не треба животот да не обстане. Но ако немаме соодветна точка на гледиште и појдовна точка на гледиште, и ако немаме таа вистинска, коректна точка на гледиште, дека ние сме заедно, дека ние сме во истата игра заедно и дека ние се бориме за истото, тогаш секако дека човекот ќе направи полесно предавство поради тоа што не се доживува дека е другиот сегмент, дека е другиот човек, дека е градот, дека е земјата, дека е планетата, дека е човештвото, не се доживува така. Разбирате, но тоа станува збор за неговата етика, неговиот морал, неговата духовна свест, неговата идеја за животот. Но колку повеќе, гледате, ние сме во еден материјален свет, кој што е супер да го имаме, кој што ја го сакам и го ценам, но колку повеќе човекот инсистира само на материјалното, ќе видите дека почита, неизневерувањето, лојалноста, се работи кои што се повеќе духовни карактеристики. Многу често моја обзервација е дека имам видено во светот на материјалното, каде што само материјалното е важно и каде што нема духовна визија и духовна свесност, најмногу има интриги, лаги, сплетки и изневерување. Не знам дали вас ви се случило тоа. Погледнете во светот на луѓето кои што се многу материјални, каде што најважното е материјалното. И ќе видите дека во тој свет има повеќе такви работи, отколку во светот каде што има повеќе духовна реалност, каде што има повеќе духовна свесност, каде што луѓето работат на духовното. Зошто луѓето кога работат на духовното, ова е моја вистина, сега може би секој си има различна точка на гледиште на оваа тема, она што ја го гледам низ моиве години е колку повеќе човекот е насочен на само материјалното, тоа значи дека не ја завзема точката на духовност на другиот човек, и затоа што човекот кога ќе стане само материјално и кога ќе стане само фиксиран на тело, ме разбирате? Замислете кога човекот е фиксиран само на тело или кога човекот е фиксиран само на секс, така, без духовен аспект во сето тоа. Мислите дека на кој ќе му биде, кој полесно би предал некој друг? Човекот кој што има идеја дека е само тело и ги има, он мисли дека у наводници е тело или дека има животински нагон и инстинкт и цело време е фиксиран на материјални работи и на секс, тој човек мислам дека полесно ќе предаде некого, отколку некој човек кој што има духовен аспект и концепт за животот. Зошто? Затоа што духовниот аспект и концепт за животот го има во себе таа идеја дека ние сме дел од нешто друго. Сме дел од другите луѓе. Дека другото човечко битие е душа. И дека таа душа може да биде повредена. Гледате, ако човекот има идеја дека не е душа, дека не е духовно битие, и дека нема идеја дека и другите луѓе се духовни битија, и дека он е само тело, и дека материјалното е важно, и дека, дека нема ништо друго не е важно, туку само, не знам, колку човекот физички ќе се изнаживе у наводници, така да кажам, и што станува важно у тој момент? Знаете, тоа станува важни релации, колку дечкото повеќе девојки ќе има или колку девојката повеќе момчиња ќе сврти. И тоа станува важно, и поради тоа што тоа станува важно, духовната работа фактички станува неважна. И во тој сегмент, во тој свет, во тој лайфстайл, сте виделе дека некогаш имате цел лайфстайл кој што оди со такви работи. Гледате колку интересна работа. Ако го земете лайфстайлот на некој луѓе, ќе видите лайфстайл каде што се е пренагласено материјално и ќе видите дека во тој лайфстайл заедно со сето тоа што доаѓаат многу често
некаков тип на неверства. Видите, може би човеков има идеја дека окей, ја нема никој другар да преварам, ама он девојка му ќе ја превари. Така, можно е тоа, затоа што на него, окей, тоа е нешто кое што е окей во неговиот тип на живот. Било кој човек, кога го видите, кога има некој лајфстайл, кога е се поврзано само со материјалното, се е поврзано само со површноста, се е поврзано само со символи, и под символи мислам кој што, како, зашто носи и така натаму. Да се разбереме, има луѓе кои што носат многу убави марки, ама се духовни битија. И не зборувам за тие луѓе, зборувам за луѓе кои што се баш фиксирани на само на физичкото. И ќе видиме дека во тој свет и во тој лајфстайл, дел од лајфстайлот е нешто такво. Не знам дали вие сте го виделе ова, но во мојот живот, да. И луѓето кои што се во тој лајфстайл и се во таа група на луѓе, секако дека се загрижени. Знаете зошто се загрижени? Затоа што инстинктивно во себе знаат дека дел од тој лајфстайл доаѓа нож у грб, доаѓа изневерување како пријател, доаѓа изневерување помеѓу момче и девојка, поради тоа што е дел од лајфстајлот. Дел од тој физички сегмент. Затоа што физичкото, колку повеќе душата изумира, толку повеќе физичкото станува доминантно. Колку помалку акцент се дава на духовното, толку повеќе акцент се дава на физичкото. Колку повеќе акцент се дава на физичкото, толку помалку се дава акцент на моралноста, етиката, разумот и свесноста. И во тој свет, вие го насетувате тој свет. Видите, ке имате некој човек кој што е духовен и ке дојде на границите на тој свет. Се чувства неубаво. Зошто се чувства неубаво? Затоа што ја чувства вибрацијата. Видите, ја чувства вибрацијата на околината околу него. Се чувствува тоа. Тоа се чувствува. Вибрација е. Ја насетуваат луѓето таа игра. Не разбираат што се случува. Ама има страв во стомакот. Има страв во околината. Има страв во просторот. Дал нешто ќе ми се случи, дал сум ја безбеден тука, дал сум едноставно безбеден во ова околина. Зашто се прашува дали е безбеден? Поради тоа што луѓето него восприемаат како друго духовно битие, него ни гледаат. Не се заинтересирале како е. Не се заинтересирале дали е добар. Што може да направат за него? Кои му се неговите цели? Тие работи не се важни во тој свет. Што е важно? Важно е да се збори, веројатно за некој трет, кој што е едноставно тема на муабет во тој круг. Секогаш ќе се најде некој кој што е тема на муабет во тој круг. И кој да не е таму во тој момент ќе биде тема на муабет во тој круг. И кој прв ќе си стане од друштвото ќе биде втора тема на муабет во тој круг. И третиот кој ќе си стане ќе биде и тој муабет во тој круг, иако и тој само што пред 5 минути бил самиот тој кој што озборувал, сега ќе биде озборуван. И тоа е сегмент каде што работите кога човекот ќе влезе у џунглата. Видите колку интересно. Секој човек кога ќе влезе во таква џунгла, он ќе биде повреден. Поентата е како да избегнеме џунглата. Идејата е како да избегнеме џунгла. Така, затоа што кога ќе влезеш у таква џунгла, сакаш да си играш у таква џунгла. О, интересна ти играта у таа џунгла. Мислиш дека има нешто интересно во таа џунгла. Мислиш дека ќе добиеш нешто ти у таа џунгла. Само ќе бидеш искасан од комарци, веројатно и од змии, веројатно и некој алигатор ќе те подбере, и ако излезеш жив, без премногу да бидеш оштетен од таа џунгла, си на конј. И треба да си многу среќен ако излезеш од таа џунгла неповреден.
Зашто гледате, у таа џунгла владее само еден закон. Закон на помоќниот, посилниот, не однос на духовноста. Гледате, не е однос на духовноста, затоа што гледате, духовноста ќе рече ние сме се. Тој друг човек е битие. Тој човек е душа. Тој човек е некој кој што не сакам да го повредам. Тој човек е мојот духовен брат. Тој човек е мојата духовна сестра. Нема таков став там. Не. Тоа е законот што би го рекле американците tooth and cloth. На заби и на канџи. И таму некој ќе гризне и друг ќе ти изгребе. Како да се излезе? Некој... Дечки, многу едноставно е. Ако не да е Боже сте во таква околина, со такви луѓе, каде што секој еден ќе те... Знаете дека не ви се пријатели. Каде што знаете дека сте во тој лайфстайл. Имајте на ум. Мора вие да го изберете лайфстайлот. Лайфстайлот е интересен збор, затоа што тоа е стил на живот. Некој човек си ја бара бељата затоа што сака да биде популарен со некој лайфстайл. Видите, има многу убав сегмент сега затоа што многу се прикажав. Ако почнам се да го зборам, ова ништо не беше спремно за овој лайф. Чисто да ви кажам, моментална инспирација беше и уште ме држи, ама се тоа што сакав да го кажам не беше спремно за овој лайф. Имам целосно друго кажано, сакав да спремам за овој лайф, ама окей, ми тргна. Гледайте, ова е таа тонска скала на емоција од Хабард, каде што он објаснува за скриено непријателство. Гледайте, колку по-високо се луѓето по скалата на емоции се подуховни. Ама надоле по скалата на емоција. Прво имате едно скриено непријателство. Гледайте го, ова е скриено. Овој ви се смешка, има позади ноже кој што ќе ви го забоде у грб, у првиот момент кога ќе му го свртите грбот, ама насмејан ви, он мислиш дека ти е другар. Зашто ти се насмејанува? За да дојде поблиску до тебе и после тоа готов си. Гледайте, скриено непријателство, тој е непријател, ама го крие. Вешто го крие. Претходно имаш непријателство и антагонизам каде што човеков е со долго копје, ти го гледаш копјето негово, гледате, го гледаш ова копје негово и знаеш дека ти е непријател, ти ќе избегаш. Ама овдека, скриено непријателство е лайфстайл, дечки, ова е лайфстайл. Ги има многу вакви. Една друга работа што сакам да ви кажам, гледате, надоле по скалава на емоции, контролирање на тела, заштитување на тела, потреба од тело, овдека е се фиксирано на тело. Се е тело, дечки, се е тело. Човекот ќе отидете некаде во некој локал и само гледаш тела, не гледаш духовни битија. Не гледаш духовни битија, гледаш тела. И се е поврзано со тело. Гледате, се е да се биде предмети. Гледате, имате емоционален тон, човеков изгледа материјално како коцка е. Гледате, нема духовно битие внатре, има тело. Да се биде предмети. Обожување на тела. Вау! Се што е важно таму е какво е телото. Што носи телото, колку ланци има телото, колку саати има телото, какви саати има телото. Ништо не е важно друго. И кога ке човекот дојде во тој лайфстайл, каде што само материјалното е важно, он влага во џунгла, затоа што дел од лайфстайлот на само материјалното, зборам само материјалното, може да има материјално и духовно, и тоа окей. Кога ќе влезе во лайфстайлот на само материјалното, влага во џунглата, каде што на секој втор чекор ќе има изневерување. Каде што на секој... Не е важно. Ме разбирате? Не е важно. Зошто? Затоа што нема душата таму. Го нема човечкото битие таму. Како пропаднало човечкото битие? Едноставно е. Фиксирано е на физички работи. Свесноста е намалена. Видите, сакам да ви прочитам нешто. Ќе збориме многу повеќе, ајде наредниот лайф. Но ова е од една книга, се вика Само анализа од Хабард, се вика Хабардова табела
за проценка на човекот. Лете имате од емоционалната состојба на човекот, верували или не, можете да процените 24 работи за човекот. Може да процените како сексуално ќе се однесува кон партнерот и каков ќе има став кон децата. Можете да процените какво ќе му биде нивото на етика. Може да процените која му е неговата вистинска вредност во општеството. Дали ќе ви кажува вистината или не. Какво ниво на храброст ќе има. Зашто ќе збори тој човек и зашто ќе слуша. Како ќе се однесува кон вас како пријател. Гледате, се може да процените од една емоција. 24 работи може да процените од една емоција. И малку е пообсежна оваа табела, ама е феноменална. Книгата се вика Самоанализа. Авторот е Хабард. И има цела наука за како човекот да биде проценет на нивото на скалата на емоции. Еве ќе прочитам само некои работи. Видите, например, човекот кој што е на скриено непријателство ќе има промискуитет. Што е промискуитет? Постојано менува партнери. Он е со еден партнер, ама е со уште еден партнер, со уште еден партнер, со уште еден партнер. Ете, не е верен на еден партнер. Кога човекот се наоѓа на тоа ниво, тоа е скриено непријателство. Или, например, вика, на тоа ниво остромно и злобно ја изопачува вистината. Вешто го прикрива лажењето. Во тие сфери, видите, цело време има вешто прикривање на лажењето. Цело време е, окей, другарки сме ние, имате 3 другарки, ама оно ствари не е другарка со двете другарки, и цело време има интриги и завери против едната другарка, дал ќе биде викната, нема да биде викната, дал ако некој излезе ќе биде повикан тој другиот или нема да биде повикан тој другиот. Тоа го немате во сферата каде што имате луѓе кои што едноставно имаат одговорност за другиот човек. Каде ги имате тие игри? Ги имате тие игри во светот каде што не е важно дали некој човек е духовно бите или не. Не се ни гледа на другиот човек како духовно бите или не. Ме разбирате? Може би сите сме поминале дел од ова во некои делови од нашиот живот. Ама поентата е, денеска само поентата ми беше како да ви дадам многу интересна техника е, според дадени 3 сегменти во животот да препознаете кој човек каде се наоѓа на тонската скала. И денеска сакав да зборувам како да го препознаете манипулаторот, односно скриениот непријател, тој човек што ви се прави другар, ама не вие другар. Но ќе го оставам тоа за наредниот лайв, затоа што некако почнам да зборувам за... Поради тоа што ова е од моје искуство. Знаете, размислете само, луѓето кои ќе влезат во џунглата, зашто влагаат во џунглата? Зашто мислат, излажени се од лајфстајлот. Зошто сме излажени од лајфстајлот? Затоа што секогаш е поврзано некој лајфстајл и успех е поврзан и е ценет врз база на материјалното. Колку често успехот се цени врз база на кој што носи, каква кола вози или колку, не знам, куќи има или каде има куќи. Не се гледа врз база на колку е духовно напреднат, колку е духовно свесен, колку има книги прочитано. Многу помалку се мери успехот во западниот свет, можеби. Иако ја мислам дека се тоа се менува. Мислам дека сега се менува со сите овие работи кои што се достапни на социјалните медиуми, дека луѓето сакаат да знаат. Дури и луѓето кои што се во џунглата, кога ќе почнете да зборите со еден човек, затоа што гледате, кога ќе почнете да зборите со целата џунгла, кога ќе почнете да зборите со сите кои што се во џунглата, не можете сите заедно да ги извадите, ама може да зборувате со еден човек кој што е во џунглата и кој што е малку посвесен и да го извадите од џунглата, поради тоа што тој длабоко у себе знае дека у таа џунгла бил повреден и знае кои се законите на џунглата и знае дека тие закони на џунглата не се законите на духовното битие. Зашто духовното битие не би влегло у џунглата. Знаете што би влегло у џунглата? Телото би влегло у џунглата. Таму има интересни работи. Така, има премногу алкохол, има премногу материјални работи, има премногу секс, има премногу се, и сето тоа е поврзано со телесната потреба на човекот. Ама не е поврзано со духовната потреба на човекот.
Ето, душата има потреба од знаење, има потреба од разбирање, има потреба од идеи, има потреба од убава комуникација, има потреба од иднина, има потреба од креација која што е вредна за нешто. И кога човекот фактички станува стварно духовно помудар, посвесен, побогат, мислам дека полека излегува од џунглата. И ние сме во некој степен, сите во даден степен, во дадено ниво, помалку и повеќе, може би во некоја џунгла или може би некој излегле надвор од џунглата и се посрекни дека се надвор од џунглата. Ама знаете што се случува кога човекот излезе надвор од џунглата? Затоа што гледате, општеството се уште ја мери вредноста на човекот според материјалните работи. Човекот надвор од џунглата почнува да се осеќа сам. Човекот надвор од џунглата почнува да се чувствува последен период дека нема другари. Човекот почнува да се чувствува дека му е досадно, ама не е. Боле да е досадно надвор од џунглата во некои кратки сегменти, отколку да ви биде презабавно со стравови кој ќе ти забие нож у грб и што ќе ти се случи поради тоа што во сплет на околности и такво друштво човекот влегол во неетични и деструктивни акции. Затоа што се знае тој кој ќе влезе во неетични и деструктивни акции дека како душа знае дека треба да стравува затоа што му следи карма. Така, сега, во тој закон на џунглата нема ништо добро. Законот на џунглата е законот на пропаста. Законот на џунглата е законот на неопстанокот. Но човекот кој ќе излезе надвор таа џунгла, иде кон оазата, иде кон мирот, иде кон спокојот. И гледате што се случува. Тамо душата станува посмирена. Помалку има. Замислете, ти ки излезеш надвор, си бил у некој диско, каде што е хаос, каде што не знам што све не се случува, ти ки излезеш надвор, кажеш, вау, овдека е досадно, бре, нема ништо. Ама боле да е таму досадно, отколку не знам што и да се случи. Сега не во сите диска дека се случува нешто негативно и не дека човекот не може да си помени убаво диско, да се разбереме. И јас сакам понекогаш да отидам у диско и човекот убаво се проведе во диско. Но сакам да кажам, правам споредба, ако отидете на некоја журка каде што има еден куп неубави и деструктивни работи, ки излезеш надвор од журката, си викаш ова не е за мене и ке се седиш надвор и можеби ќе видиш дека еден куп други луѓе влагаат на таа журка и ти си викаш окей, што ќе правам? Ај кидам нешто да направам или кидам да читам книги и така натаму. Може ќе се чувствуваш дека си сам. И да ви кажам искрено, поубаво е така, поради тоа што тој е првиот чекор да научиш нешто. Знаете дека како духовно битие не можеме ништо да научиме во џунглата. Сем да научиме дека не сме за таму. И има луѓе поминуваат 50-60 години и ќе научат дека не се за џунглата. И кога ќе излезат од таа џунгла, само по себе е успех, поради тоа што на секој човек му треба игра. И он ја бара таа игра. И затоа што човекот сака да биде прифатен и сака да има другари, сака да има пријатели, он ќе се вклопи во било која игра без разлика дали е за него или не. Ама во џунглата ја нема вистинската љубов. Во џунглата ја нема вистинската љубов. Знаете зашто? Затоа што е џунгловска љубов. И во таа џунгловска љубов, како да ви кажам, нема премногу константност на едниот партнер, затоа што таа љубов ја има надвор џунглата. Или можеби некој обстојува на таа тема во џунглата, затоа што му е интересно други работи да гледа во џунглата. Океј, но знаете како викаат, с ким си такав си, полека човекот се претопува во групата. Он влага во таа група чесен. Ама после еден период, кога групата владаат нечестни закони и нечестни правила, човекот, бивајќи дел од таа група, почнува самиот да се оправдува дека те сите тоа го прават, дека така треба да биде и тоа е тоа, па тоа е светот и така натаму. Треба да ни биде интересно. Да, треба да ни биде интересно, ама на интересен начин. Не значи дека треба да ни биде интересно на начин да страдаме, него има огромен свет, дечки, тоа сакам да кажам, поентата ми е огромен свет надвор од џунглата, кој што е многу поинтересен од џунглата. А тој свет
сме ние. И тој свет е духовното битие. И тој свет е храброста некојаш човекот да оди сам. Во пустината на мудроста. Сам, каде што ќе се соочи со самиот себе. Најголем предизвик е да се соочиме со сам себе. Најголем предизвик е да видиме кај сме утнале работата. Во џунглата никој не гледа кај утнал он. Во џунглата гледаат кај утнале другите и зашто му сгрешиле и како он да му врати. Тоа е законот на џунглата. Ама надвор од џунглата, кога човекот ќе почне да работи на себе, кога ќе почне да работи на својата психа, кога ќе почне да работи на својот ум, кога ќе почне да работи на својата душа, почнува да сваќа дека он е се. И дека дури и негова одговорност е еден по еден да ги извади надвор од џунглата, поради тоа што окей му е досадно. Ама знаете што, од 1000 луѓе од џунглата, 10 луѓе ќе сакаат да го видат тоа што сте го виделе вие. Внимателно одберете ги, не секој човек е спремен да излезе надвор од џунглата. Затоа што некој е предлабоко забеган во џунглата, зашто ти да влезеш да му подадеш рака на тој што е од лабината на џунглата, нема да знаеш како да излезеш. Можеш да му подадеш на рака тој што е на границата на џунглата, само што влегол од џунглата. Ете имате луѓе кои ќе влезат од џунглата, имате некој што само што влегол од џунглата и некој кој што сакал да излезе и го барал патот, дошол на работа од џунглата и те запознал тебе и ќе рече слушај, сакам да излезам надвор од џунглата. Има една пријателка, баш интересно, поврзаноста со џунглата е инспирација од неја работела девојката на сама себе и сменила друштво и отишла од друг град и работела е вака со човек кој што ја помогнал духовно да се изгради и така натаму и она го сменила друштвото, отишла од другиот град, ама ја нашле друштвото неа. Друштвото од овој град кај што она била отишле у градот кај што е сега она во новиот град и рекле слушај дојди на јахта, ке се журкаме, ке имаме забава, ке пивнеме малку. И на неј станало интересно. И го прашала човекот кој што духовно ја надградил и едноставно ја освестил, рекол слушај, абе што може да ме биде? Еден ден кидам само се прожуркам со нив, после тоа пак ќе се трнам. И он знаете што и рекол? И рекол, ако влезеш во џунглата, комарец ке те касне. Така да внимавајте до кој степен влагате во џунглата. Идејата е да ги извадиме луѓето надвор, но поентата, цел лайф зборам за оваа тема, а сакав само да кажам две реченици, е дека кога човекот премногу ќе му стане значајно материјалното, тој влага во систем и лайфстайл, каде што дел од тој систем и лайфстайл на само физичкото е важно, само материјалното е важно и тоа е единственото мерило на успех, таму, во тој систем за мерење на успехот, не е важно кој кого ќе повреди, дал ќе изневери или не. Тоа е дел од методот човекот да дојде до успех. Ама тоа не е за нас. Не е тоа за нас. И благодарам што сте надвор од џунглата и сигурен сум дека сте надвор од џунглата затоа што сте тука. И во секој случај, ова нека биде вовет во вистинската тема која што ќе имам во среда, ќе биде истата тема, ќе биде темата која што сакав да зборам фактички денеска, ама некако се занесов да зборам на оваа тема, ама размислете. Гледайте каде владеат овие закони. Имате надвор џунглата, владеат закони на духовноста, на смиреноста, на спокојот, на одговорноста, на вербата и пред се храброста да се биде. Видите, луѓе, најголемата храброст е да бидеме своји. Најголемата храброст а да не подпаднеме под влијание на групата и на толпата. Храбриот човек годи својот пат и на крај секако ќе стане лидер на многумина. Зошто? Поради тоа што имал храброст да ја види самиот тој вистината. Вистината е вистина. Дал некој ја гледа или не е релевантно. Релевантно е за нив. Но многу е важно да човекот кој ќе ја види вистината и кој ќе осознае нешто повеќе, да има храброста да оди по патот, иако можеби не е најлесниот пат. Ама можеби е вистинскиот пат за она кое што е самиот тој. Прекрасно, храбро, етично, честно, духовно битие. Ви благодарам што бевте со мене во овој лайф. Се гледаме повторно за 2 дена. Продолжуваме на истата тема. Ве сакам, ве обожавам. Чао!